креативни маски, игри, смеа, насмевки, песни и многу шеги. Имаше денеска во градскиот парк во Кочани, по повод одбележување на највеселиот ден во годината 1 април. Пирати, кловнови, пеперутки, принцези, морнари и главни ликови од цртаните филмови продефилираа низ кочанските улици. На летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри настапија децата од големите групи од четирите клона на детската градинка Павлина Велјанова. Одиграа по неколку точки и целата манифестација за нив представуваше вистинско доживување, оти беа скриени под несекојдневни маски. На сцената ги поздрави градоначалникот Димитровски. Денеска е убав ден, денеска е радосен ден, денеска е ден на шегата, денеска е ден на маските, денеска е ден кога треба да се ослободиме сите и да ги погледнеме нашите најмили, да ги погледнеме нашите внучиња, нашите синови, нашите ќерки и заедно со нив да се радуваме, да се веселиме. Денешниот ден ќе остане кај ни во длабоки сеќавања. Денешниот ден ќе биде едно подсетување за она што следува за пролетта и за оние години кои што им следат, кои што треба да ги поминат додека дојдат во нашето доба. Учениците пак од прво до пето оделение од кочанските основни училишта своите маски ги представија преку дефиле. Прошетаа низ улиците и се фотографираа за спомен. Јас се викам Даниела, јас сум преправена во принцеза. Јас се викам Софија, јас сум преправена во морнарка. Јас се викам Месра. Добро, во што си преправена? Во индиско. Знаеш да играш индиски песни? Не. Јас се викам Габриела Мишова и сум преправена во клон. Добро, кажи ми, знаеш да изведуваш акробаци како што прави клонот? Не. Ке научиш? Да. Јас сум под звончица. Добро. Зошто токму оваа маска е одбра? Па так, свиѓа ми се за тоа. Традиционалната априлијада општината ја организира секоја година, која станува се помасовна и интересна за новите деца кои учествуваат во неа. Манифестацијата сама по себе прераснува во настан, што на денот на шегата ги собира граѓаните на едно место и ги развеселува, заборавајќи на секојдневните проблеми.